Над 500 извидници од Македонија денеска во Свети Николе го одбележаа Светскиот ден на извидниците. Денеска ние на Светиниколчани им покажавме колку извидниците се голема бројка во целата наша држава, колку сме активни како млади. Им покажавме едно подобро Свети Николе со многу повеќе млади како што го гледаме денес. Да. А што од она како вештини кои што се ги стекнувате како извидници може светиниколчани да научат? Светиниколчани може да научат многу разни вештини што денеска ние како извидници ги покажавме тука, од разни пионерски вештини, доста игри и забавни активности. На пример, конкретно? Па имаше некој дел на врзување на јазли, имаше забавни активности. Што значи извидничкото мото „Создаваме подобар свет"? Создаваме подобар свет, да создадеме подобри луѓе, за да го зајакнеме светот. Стекнувањето на хумани вредности е основата на извидништвото. Тоа е една и од најважните и најголемите причини за која што и јас како градоначалник и општина Света Никола има прекрасна соработка. Можам да кажам дека додека сум бил дете и јас членував во извидничкиот одред, зборувам години, години наназад, каде што заедно со извидничкиот одред кој што функционира, повторувам, многу одамна, да не кажам 30, 40 години наназад, и тоа самото ме влече за да бидам тука, да бидам покрај нив и за се што им треба, сега и во иднина ќе бидам тука до нив. Дека ова не се само празни зборови, потврдуваат и младите извидници. Ме променија да бидам подобар човек, да помогнам на тој што треба, да не фрламе ѓубре на земја, да се дружиме, да другаруваме, никогаш да не оставаме некој сам. Мислам дека да се биде дел од извидници е многу добра работа за сите што се млади, затоа што не само што ќе се стекнат со многу вештини, што натаму ќе ги користат у живото, туку и ќе запознаат многу луѓе и ќе се стекнат со многу пријателства. Палењето на традиционалниот извиднички оган, интонирањето на македонската извидничка химна беше почеток на денешното дружење на извидниците со граѓаните на Свети Николе. Заедничка е желбата вакви дружби да има почесто во наредниот период.